Добро вечер. Слободно? Слободно, изволте. Фала за изволтето. Љубим руке. До каде? Абе, до кај сакаш, бе, брат, ти прави некој проблем. Кај сакаш вози. Дај одите вие. Е, што те боли тебе увото, кај одам јас? Мене жена ми не ме контролира, ти ќе ме контролираш. Господине, ќе мора да ми кажете каде одите, во спротивно ќе ве замолам да излезете од возилото. Добро, бе, пак ти е, одма се љутиш. Е, ќе ти кажам, ама може прво да те прашам едно многу интимно прашање, оти ќе заборавам. Не. Е, гледаш колку си негативно настроен? Одма не. Јас само сакав да те прашам да ми кажеш што колонска користиш. Господине, ве молам, излезете од возилото. Абе, зошто си таков се? Толку ти е тешко да ми кажеш што колонска користиш? Ете, не користам колонска, ставам ракија после бричење. О, браво. Ама, може да ти излижам или само прво сакаш да се запознаеме? Господине, ќе ми кажете каде да возам или излезете од возилото? Ќе кажам, бе, ќе кажам, ќе кажам. На предавање. На предавање. Во 3 сато по полноќ. Да, бе, на предавање. Сега кога ќе стигнам дома, кога ќе ме грабне и жена ми, кога ќе почне да ми држи предавање до раните утрински часови. И после имаме вежби. И после ми сврла надвор од порта, настава во природа го викаме тоа. Господине, може да ми дадете адреса? Адреса? Да. Пиши. Електронска адреса bojanStojkov@.com.mu. Адреса на живеење. А, адреса на живеење. Балабановски, оди бе, вози, ќе ти кажам, вози, бе, ајде, тргни еднаш. Ќе се напиеш со мене, дечко? Не пијам, господине, јас сум таксист. Абе, што сакаш, биди е. Јас не ги делам луѓето по национална вероисповест. Не смеам да пијам, може да ме застани полиција и да дувам. Да дуваш? Е, ти знаеш јас колку сакам да дувам? На кој му е роденден? Happy birthday to you, а? Абе, насмеј се малце, пак ти што си таков. Малку насмеј се. Се смеам однатре, господине. Смеи ми, миле, се смеи. Ајде, на здравје. Оје. А ти кажам еден виц, сакаш? Ајде. Си била една бара, една жаба и една бара си била и во таа бара имала една жаба. И една змија имало. Не жаба, змија. Змија имало и штрк имало. И тој штркот тап со клюнот и ја лапнал змијата. И? Арно, ама змијата низ газот, фрц, фрц, излегла, е. Да. Господине, ви ѕвони телефонот. А, кој? Телефонот, телефонот ви ѕвони. И, да. Чекај. Ај, види, кој е ти се оти, бел кој пред мене не можам да видам. Господине, јас Види, види. Ма не можам да видам сега јас, господине, ама ако ме застани Види што пиши. Види што. Знаете колку е казната, цел месец тие пари не можам да ги извадам. Абе, види што пиши, ајде. Зена ми. Кој? Жена ми. Жена ти? Жена ви. Се жена ми, жена ти или жена ви? Вашата жена, јас не сум женет. Еј, со среќа да ти биди. Ајде, ајде да се напиеме. Господине, жена ви ве бара. Абе, не можам да се јавам, брат. Јави се ти во мое име и речи дека итно ме побара, дека плоча треба да трубам, јави се. Ало? Ало, кој е на телефон? Господјо, овде е таксистот на вашиот сопруг. Дај ми го да го слушнам. Да, ве бара. Ве бара да ве дадам. Не ме давај, брат. Не ме давај, брат, биди јунак, издржи до двајцата, не ме давај. Господјо? Недавлив сум сега. Кажи му дека не спијам и го чекам трет врата со метлата, брате. Добро? Во ред. Што вели? Вели дека ве слуша и дека не спие, ве чека пред врата со метла во раката. Ќе чисти или планира да ја јавни метлата и да се истреби кај мајка е, кај татко е? Да, госпоѓо, за 5 минути ќе биде дома. Добро, пријатно. Ми спушти, бе. Ти реков, ти реков да не правиш муабет со неа. На, напи се да се смириш малку. Господине, ви реков дека не пијам. Е, не пиеш. И јас не пиев, бе, друго. И јас не пиев. Е, ни пиев, ни пушев, ни се коцкав, ни излегував навечер, си легнував рано, станував рано. Ама од кога излегов од затвор, си спустив. Си спустив. И капак на се, се женив, бе. Еј, брат, сакаш да скршиме некој џам, да направиме некоја пеја, да не пикнат џандарска маца, да одмориме душата, еј. А веќе ивот ќе си изживееме. Ќе ти бе, да? Да не те замараме тебе, бе, друго. Не, не, баш ми е забавно. И, навистина? И други така ми имаат речено. Ми имаат речено, е, шо мајтапчија си. Само за намаса си, не си први, бе, знам, кога влезам, сакам вака да си чинам муабет со другиот. А ти кажам еден виц. Ајде. Си била една бара. И во барата имало еден штрх. И имало една змија. И таа змијата шетала, з, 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 и штркот тап со клјунот ја колтнал змијата. И знам. И тогаш змијата низ газот излегла. А, не! Не, бе! Туку штркот тап клјунот во газот и му вика на змијата: „Е, циркулирај сама, бе, тоа твое.“ Е, застани, застани, тука живеам. Тука живеам. Ајде. Пријатно. Пријатно. Колку треба.